Водорени вести во 15:30 часот на 1 ТВ. Македонската јавност утрово ја потреси информацијата дека тројца македонски државјани загинаа во тешка сообраќајна несреќа. Кога навлезот во Лесковац, се превртел македонски автобус во кој тие биле патници. Повредени се 32, од кои во болницата во Лесковац префрлени се 28, а во низ четворица. Од Лесковац во живо ја вклучуваме колешката Весна Велкова Тодоровска, која е таму заедно со колегата Драган Котовски. Весна, доколку се слушаме, повели со најновите информации за автобуската несреќа во Лесковац. Да, екипата на 1 ТВ е овде на лице место каде синоќа 2 часа после полноќ се случи тешка сообраќајна несреќа во која животот го загубија 3 лица, еден маж и 3 жени, а повеќе лица се повредени, од кои 4 потешко, но во животна опасност. Овде зад мене се случи токму оваа несреќа. Во моментов екипа на Српска противпожарна бригада од Ниш го повлекува автобусот кој се преврте синоќа после полноќ. Утринава екипата на 1 ТВ беше овде, но забележавме расфрлани турбици од самата несреќа, перничиња на патниците кои патувале, крв и делови од раскршениот автобус кој синоќа бил превртен, но екипите на српските власти овде, полицијата и противпожарната бригада го исправиле автобусот и го повлекоа. Инаку во оваа тешка сообраќајна несреќа, како што рече Антонио, својот живот го загубија 3 лица, а неколку се потешко повредени. Однесени се во Нишката болница и во Лесковачката болница, за тоа малку подоцна. Во моментов, како што реков, автобусот се извлекува, сабајле утринава кога дојде екипата, затекнавме дел од патниците кои со метли и четки се обидуваа да ги најдат своите патни турбици и да ги земат, ако ништо друго, своите патни исправи. Видно потресени, не сакаа да ни дадат изјава во камера, но затоа пак зад камерата ни рекоа, ни ги објаснија оние моменти на несреќата и како дошло до нив. Поголемиот дел од патниците, бидејќи нели станува за нутни часови, спиеле во автобусот, но оние што биле будни виделе дека во Лесковац и околината врнело, па може би една од причини, врнело дошт, па може би една од причините е лизгавиот коловоз и неисчистениот снег кој подоцна почнал да паѓа. Не сакаа во камера тоа да ни кажат, но тие рекоа дека автопатот бил покриен со снег и дури по несреќата српските власти почнале со својата механизација да го расчистува патот. За сега толку од овде, од лице место, подоцна ќе имаме јавување и од пред болницата со разговори од со докторите и пациентите. Студио, Антонио, ако имаш некое прашање, повели. Весна, јас ти благодарам за овој исцрпен извештај и на тебе и на колегата Драган, за тоа што од лице место успеавте да ја презентирате сликата, стравичната слика за тоа како изгледа автобусот по излетувањето од патот. Ние продолжуваме на истата тема. Маж на возраст со 68 години и 2 жени се загинатите патници во автобусот со струшки регистарски таблички кој рано утринава се преврте кај Лесковац, потврди Македонското министерство за надворешни работи. Идентитетот на мажот е познат, но не го соопштуваат, а идентификувана е и втората жртва жена која што е на иста возраст. Се уште се работи на идентификација и на третата жртва. Инаку министерот за здравство Венко Филипче, генералниот секретар на владата Драги Рашковски и представник на амбасадата на Република Македонија во Белград се упатија кон местото на несреќата. 68 годишен маж и жена на иста возраст, како и уште една патничка на чија што идентификација се уште се работи, се загинатите патници во автобусот со струшки регистарски таблички кој рано утринава се преврте кај Лесковац, потврди Македонското министерство за надворешни работи. Нивниот идентитет е познат, но не го соопштува додека не заврши идентификацијата на третата загината. За сега, според неофицијални информации, загинатиот маж е од село Обучин, Крушево, со иницијали ВШ, а жената од Кочани, со иницијали КК. Од Министерството за внатрешни работи на Србија потврдија дека 32 лица се повредени, но меѓу нив не се возачот и со возачот.
Директорот на Обштата болница во Лесковац, Небојша Димитриевиќ, рече дека три лица од повредените се со тешки телесни повреди и се пренесени на хирургија, а еден тешко повреден патник е пренесен на ортопедија. Radi se o četiri povređena iz Republike Makedonije. Kod svih je u pitanju politrauma. Niko od njih u ovom trenutku nije životno ugrožen. Vrlo brzo nakon prijema koji je bio jutros oko 3 časa i 30 minuta su primarno zbrinuti. Urađena je dopunska dijagnostika i svi su smešteni na kliniku za anesteziju gde se prate u svakom trenutku i u zavisnosti od trenutnog stanja, zdravstvenog stanja, predviđaju se dalje eventualne dopunske dijagnostičke metode i terapije. 28 pacijenata je doveženo u opštu bolnicu Leskovac, od toga su 4 prijema na hirurgiju, jedan je operisan, jedan pacijent je primljen na ortopediji i 23 pacijenta su kod nas u službi urgentne medicine sa lakšim telesnim povredima. Svi su pacijenti van životne opasnosti, tako da nakon tih intervencija koje su noćas urađene, očekujem da se stanje stabilizuje. Еден од повредените вели дека не се сеќава на несреќата бидејќи сите патници спиеле, а кога се разбудил, слушнал врескање и видел луѓе со крвави глави и раце. Набргу, според неговото сведочење, дошла брза помош и полиција, а потоа и пожарникари. Спаво сам, не знам тачно како се догодило, чуо сам само да су луѓе завриштали. И у тим секундама кога сам се разбудио, već se autobus prevrto. Uopšte se ne sećam, ja sam ja spavala, ja kad sam se u tome našla, samo sam bila da sam dole i ništa drugo. Kako se osjećate sada? Pa dobro sam, ali malo nabijeno. Spavali smo, ali povrede nemam. Dobro sam prošla, nikakve, čekam ove putnike druge. Според информациите од Министерството за надворешни работи, станува збор за автобус на компанијата Евротурс со регистарски таблички СУ3325АЦ. Министерот за здравство Венко Филипче, генералниот секретар на владата Драги Рашковски и представник на амбасадата на Република Македонија во Белград се упатија кон местото на несреќата. Во меѓувреме, додека одеше овој прилог, неколку од интернет порталите во Македонија објавуваат изјава од собственикот на компанијата Евробус Струга Џитон и Штрефи, кој вели дека возилото технички било исправно. Додава дека се уште нема информации што точно се случило, но од разговор со возачот бил информиран дека во критичните моменти се појавило патничко возило поради кое се случила несреќата. Тој вели дека немам точни информации што точно се случило, бидејќи не знам ништо. Колку што знаете вие, толку знам и јас, се слушнав со возачот, кој ми кажа дека коловозот бил лизгав. Некој автомобил од ненадеж се појавил од напред и тој изгубил контрола, само толку ми кажа, вели собственикот на компанијата Евробус Струга, чиј што автобус е собственост, односно автобусот кој што се преврте. Продолжуваме понатаму кога станува збор за безбедноста во сообраќајот. Ни целата територија на Македонија, сообраќајот се одвива тековно по влажни коловози. На одредени патни правци кои поминуваат во клисурите и усеците можна е појава на поситни одрони. Јавното предпријатие Македонија Пат апелира на внимателно возење и прилагодување на брзината кон условите на патот. Дежурните екипи на ЈП Македонија Пат се постојано на терен и ги одржуваат сите патни правци да бидат проводни. На крајот од овие вонредни вести и временската прогноза. Во текот на денов врнежите постепено ќе се поместуваат кон исток и на повеќе места ќе поминуваат во снег, со што снежната покривка понекаде ќе се формира и на пониските места. Во вечерните часови облачноста краткотрајно ќе се намали, па токму ова ќе услови значително опаѓање на температурите и утре наутро ќе се спуштат во интервалот од -7 до 2.
додека на планинските места ќе се спуштат и под 10 степени. Веќе во текот на утрешниот ден, циклонот Невен ќе услови ново зголемување на облачноста и најпрви на запад ќе има врнежи кои ќе бидат претежно од снег, иако накратко на некои од пониските места можно е да бидат од дожд и снег. Ова беше последната содржина во ова вонредно информативно издание. Како што знаете, екипата на 1ТВ останува во Лесковац со следното информативно издание во 16 часот и 30 минути, а веднаш по овие вести продолжува емисијата Недела во 3. Владење на правото и функционална правна држава.